За половина месец ќе стартува новата учебна година, но се и уште не е познато како основните и средни училишта во Велес ќе започнат наставата. Сите училишта во нашиот град доставиле различни планови за реализација на новата учебна година до Министерството за образование и наука, при што чекаат одговор за нивно одобрување. Надлежните за дел од учениците имаат побарано дозвола за настава со физичко присуство, а за останатиот дел онлайн настава. Меѓутоа, постојат многу отворени прашања кои што бараат брзо решение. Еден од поголемите проблеми е што не секој ученик има пристап до техника со која би можела да ја следи онлайн наставата од дома. Проблемот е сериозен и повеќе слоен. Има повеќе детни семејства, дури ако имаат и еден и два лаптопи, може да има во семејството 3, 4, 5 ученици кои одат од, нели, кои имаат потреба за да следат онлайн настави, тоа е сериозен проблем. Втор проблем е може да имаат лаптоп, меѓутоа да немаат добар интернет. При тоа градоначалникот додаде дека е особено загрижен за основното општинско училиште Панко Брашнаров. Јас сум најмногу загрижен за училиштето Панко Брашнаров, бидејќи на тој дел од градот живеат најмногу социјално ранлива категорија семејства кои да сакаат не се во состојба да обезбедат, ниту пак имаат знаење родителите за да можат да им помогнат на своите дечиња како да го користат интернетот и компјутерот. И останатите училишта се соочуваат со овој проблем, но како што известуваат надлежните, се надеваат дека со Министерството за образование и наука ќе пронајдат брзо решение. Дали на времено подготвено и снодливо, ќе дочекаме наредната учебна година, останува да видиме во престојниот период.